Вести на Канал 8. Добар ден. Средба со архитекти и стручни лица од областа на просторното планирање се одржа во локалната самоуправа на Кочани. Се разговараше за предлозите во инфраструктурното и комуналното уредување на градот и можните решенија од стручен аспект. По иницијатива на градоначалникот Никол Чуилиев, во општина Кочани се одржа стручна дебата со архитекти и градежници од градот, на кои беа отворени клучни прашања во врска со планирањето, проектирањето и изградбата на објекти. Целта на средбата беше да се разменат мислења за реализација или измени во урбанистичките планови, но и да се слушнат стручни ставови по неколку предлози што ги има општината. На дневен ред со архитектите се најдоа прашања за изградба на катна гаража, дислокација на градскиот пазар, парковско уредување и за урбанистичките зафати во централното градско подрачје. Во конструктивна расправа беше општо оценката дека централното градско подрачје во изминатите 30 на години ги изгубило елементите по кои може да се следи правец на зачувување на старото градско јадро. Присутните констатираа дека старите градби во Стришани и во Крушарското маало во најголем дел се во распаѓање и практично е невозможно нешто од нив да се зачува. Затоа потребно е да се размислува за модернизирање на овој дел од градот со згради за колективно домување и пешачки зони со зеленило. Ваквиот начин на планирање, според архитектите, ќе даде можност за комплексна анализа и сообраќајно решение во Кочани со нови улици и катни гаражи. Идејата за концентрација на зеленило како парк на Лукубија доби подршка, а беше ставен акцент и на потребата за одржување и избогатување на зелените површини под течението, односно во коритото на Кочанска река. Мислењата за локацијата на градскиот пазар беа поделени, но сите беа единствени во идејата од и решавањето на ова прашање има голем приоритет. Средбата со стручните лица, кои порано и сега се занимаваат со просторното уредување, е само една, како што рече градоначалникот Илиев, од низата планирани настани со кои општината сака да го каже своето и да ги слушне мислењата на јавноста, пред да се преземат значајни урбанистички потези во градот. По големите одрони и по целосното блокирање на патот Кочани-Делчево преку село Истибања, градоначалникот Димитров најави целосна реконструкција на патниот правец Виница-Делчево преку селото Бигла. Од викендов, поради големите одрони, патот Виница-Делчево преку село Истибања е во целосен прекин. Од денеска градежното предпријатие Гранит презема активности со минирање на дел од карпите кои се надвиснати и кои се потенцијална опасност веќе подолг временски период. Градоначалникот на Виница Ивица Димитров, согледувајќи конкретната ситуација на терен, веќе е во преговори со јавното предпријатие за државни патишта за целосна реконструкција на алтернативниот регионален пат преку Делчевското село Бигла. Вчера бевме на лице место, ја видовме фактичката состојба. Имаше одрони од карпи, тоа са некаде околу 10 метри, меѓутоа околу тие одрони и другите карпи беа напукнати. На лице место разговарав со Гранит, се договоривме денес овие карпи кои што се напукнати да бидат минирани од нивна страна, така да во следните 3-4 дена овој патен правец ќе биде затворен. Алтернатива за граѓаните на Виница и на Делчево и на Македонска Каменица е патниот правец од Петланска река до селото Бигла Делчево. Овој патен правец некаде околу километар и 900 метри од двете страни на општина Виница и Делчево е проширен. Меѓутоа, ние заедно со градоначалникот на општина Делчево аплициравме за целосно проширување на овој патен правец. Пред известно време договоривме со јавното предпријатие за државни патишта да овој пат го прошириме во целост. Тоа е некаде околу 14 км, од кои 8,5 км е на територија на општина Виница. Останатиот дел е на територија на општина Делчево. Купната инвестиција е 52 милиона денари, од кои 30 милиони денари е на територија на општина Виница. Според најавите, реконструкцијата на овој патен правец со проширување од сегашните 3 на 5 метри и комплетно негово асфалтирање се очекува да започне во март. Помалку од половина е реализирана наплатата на данокот на имот од физичките и правни лица за 2017 година во општина Кочани. Слична е состојбата и во однос на прибирањето на приходите по основ на фирмарина, како и за издавање простор под закуп.
Бавно оди полнењето на буџетската сметка на општина Кочани, посебно со планираните приходи од наплата на даноците на имот, од надоместокот за фирмарина и од закупнините. Според извештајот за извршениот попис за 2017 година, а што беше усвоен на последната седница на Советот на општината, од физичките лица до крајот на декември на име на данок на имот биле наплатени близу 12 милиони денари, што е околу 40% од вкупните побарувања. Од правните лица пак, во истиот период, во буџетската сметка се слеале околу 5,5 милиони денари, односно околу половина од планираните приходи по овој основ. Од презентираниот извештај, пописната комисија утврдила дека слична е состојбата и кај наплатата на комуналната такса за истакнување фирма, каде од вкупните побарувања што изнесуваат околу 14,4 милиони денари, ненаплатени останале над 9 милиони и 400 илјади денари, додека кај закупнините во износ од 1,3 милиони денари на крајот на минатата година се уште имало побарување за околу 830 илјади денари. Единствено, наплатата за користење на јавните прометни површини е нешто подобра, па собрани се над 60% од вкупните побарувања. Освен овие планирани, а не реализирани приходи, општина Кочани се уште чека од соседните општини да ги платат своите обврски кон неа. При тоа, општина Чешиново Облешево должи над 320.000 денари за противпожарни и за извршени ревизорски услуги, додека по истите основи од локалната самоуправа на Зрновци ненаплатени се побарувања во износ од 117.000 денари. Само 12% или вкупно 1768 граѓани од Кочани донеле потврда за годишна даночна пријава во Управата за јавни приходи. Од Кочанското даночно оделение, со оглед на тоа дека очекуваат бројка од околу 15.000 граѓани да поднесат пријава, излегуваат со апел да не се чека последниот рок, туку обврската да се заврши на време. Од вкупна бројка очекувани 15.000 граѓани од Кочани, Зрновци, Чешиново, Облешево што треба да поднесат годишна даночна пријава за остварени приходи во 2017 година, во Управата за јавни приходи во Кочани документи поднеле само 12% или вкупно 1768 граѓани. Затоа од УЈП даночно оделение Кочани со апел до граѓаните навреме да си ја исполнат својата обврска. До сега имаме примерно 1768 и тоа е со дата 9.2.2018 година и за општините Кочани, Чешиново, Облешево и општината Зрновци. За сега сметаме дека одзиво е се уште мал, затоа што луѓето обично чекаме малку по последните денови да ги пријавиме нашите приходи и очекуваме околу 15.000 обврзници да поднесат годишни даночни пријави. Ова е многу мал одзив за сега и затоа апелираме граѓаните на сите овие општини кои што ги наведов, што побрзо да дојдат и да си ги пријават своите приходи согласно законот кој што им е познат и на нив веќе. Ова е последна година која што ќе се поднесуваат, а до година ќе има друг начин на поднесување, односно електронски. Сметам дека ќе биде електронски. Од даночното оделение во Кочани подсетуваат дека годишна даночна пријава поднесуваат лицата кои што во текот на 2017 година издавале под закуп или кирија, стамбен или деловен простор, гаража, земјиште, викендица, опрема, превозни средства или друг вид на имот. Склучиле авторски договор, односно оствариле приход од авторски права и права од индустријска собственост. Ако била исплатена дивиденда или камати по основ на заем, исплатен на физичко или правно лице. Оствариле капитална добивка од продажба на учество во капитал, продажба на удел и недвижен имот. Оствариле добивка од општите игри на среќа во износ поголем од 5.000 денари. Лични примања од странство за активности поврзани со работењето во Република Македонија. Работно биле ангажирани во амбасада, мисија на меѓународна организација во Република Македонија, односно имале лични примања од дипломатски, односно конзуларни представништва на странски држави во Република Македонија, или пак остварувале лични примања ка представници и службеници на представништвата кои уживаат дипломатски имунитет и ако оствариле и други приходи. Немаат обврска да поднесат годишна даночна пријава лицата кои што во текот на годината имаат остварено поединечно само приход од плата, пензија, земјоделска дејност и самостојна дејност.
Работодавачите пак имаа оврска до 25 јануари да им дадат на вработените потврда за остварени приходи од работен однос, од регрес, бонуси и награди. Својата оврска за поднесување на годишна даночна пријава граѓаните треба да ја извршат до 15 март. Од УЈП Кочани уште еднаш со апел граѓаните да не го чекаат последниот рок, туку својата оврска да ја завршат навреме. Во Виница годинава планирани се неколку акции за заловување на кучињата скитници. За спроведување на истите, општината ќе потроши близу 4.000 евра. 220.000 денари е сумата што општина Виница годинава ќе ја потроши за заловување на кучиња скитници, кои што представуваат сериозен проблем во секое населено место. Спроведена е првата акција од страна на фирмата која што беше избрана на тендер. Во текот на денешниот ден беше извршено заловување на нерегистрирани кучиња, односно кучиња скитници. Акцијата траеше неколку часови и беше извршена од страна на правниот субјект ВСЦ Тодор Велков од општина Куманово, кој беше избран како најповолен понудувач. Акцијата помина успешно и денеска беа зловени предвидениот број на кучиња скитници. Ова беше првата акција, но ние не застануваме тука. Во текот на во блиска иднина во наредниот период ќе бидат проведени уште неколку акции за заловување на кучиња скитници. Се надеваме дека наредниот месец ќе биде спроведена уште една акција. Проблемот со кучињата скитници и понатаму останува актуелен. Се погласни се апелите по социјалните мрежи за изнаоѓање други законски решенија во третирањето на овој проблем, бидејќи актуелните решенија во изминативе години носат пари од општинските буџети, а поплаките и реакциите од граѓаните никако да стивнат. Да не се претерува со пиење за празникот Свети Трифун, порачуваат свештениците. Традицијата може да се негува, но внимателно со алкохолот. Погрешно е досегашното мислење дека Свети Валентин е католички празник. Православен е и се слави на 12 август. Свети Трифун е православен празник, ден кога црквата го чествува светителот и заштитникот на лозарите и градинарите. И во никој случај не смее светителот да се представува како пијаница, а уште помалку луѓето да се опиваат на тој ден, апелираат свештениците. Традицијата може да се негува, но не треба да се претерува со алкохолот. Свети Трифун никогаш не бил пијаница, како што го представуваат луѓето, никогаш не ни одгледувал лозија, ниту учествувал во такви собири. Чествувањето на светителите треба да биде молитвено и литургиски. Но она што не загрижува е кога ваквиот чин на закројување знае да мине она црвена линија на едно нормално и достоинствено христијанско однесување. Имено, а како свештесно должни сме да апелираме дека кон сите оние што го практикуваат ваквиот чин, закриувањето да биде проследено во еден мирен амбиент, во една, да кажеме, засилена молитва кон Бога и кон барајќи молитвено застапништво кон Светиот Трифун, а не да биде проследено со пијанки, со едно недолично однесување на да речеме едно недолично христијанско однесување. И како што знаат многумина номинални верници да го нарекуваат светителот Свети Трифун пијаница. Значи тоа е еден погреден епитет кој што се дава за светител, бидејќи знаеме од самото житие дека Светиот Трифун воопшто не бил пијаница, а воопшто не се занимавал со лозарство. Свети Валентин пак е православен празник, а не католички како што досега се тврдеше. Православната црква го празнува на 12 август. Поместувањето на датумот на 14 февруари од страна на католичката црква е со цел да се искорени или да му се даде христијанска димензија на обредот, кој наполно се косел со христијанските норми на етичко живење, велат свештениците. На овој ден, под влијание на западната култура и цивилизација, почна да се слави споменот на Светиот Валентин, кој што посебно оние најмладите кои што се почетници и искусуваат љубовта, го сметаат за заштитник на влюбените. Овој светител е познат на православната црква и се кај нас, кај православните се чествува на 12 август, но во католичките, според католичкото прославување се слави токму на овој ден, се пласира на приказна како дека Светиот Валентин е заштитник на влюбените, доколку
повнимателно се разгледа неговото житие и сето она што го пишува за љубовта, ние можеме да видиме дека не станува збор за онаа телесна и плотска љубов помеѓу маж и жена, туку тој пред се во своите писанија зборува за онаа вистинска љубов кон нашите ближни, за љубовта кон Бога, но нели под влијание на ова капиталистичко општество ја доби таа димензија што има. Нема потреба од одредени денови или празници за да се изрази љубов на некого или да се изненади со подарок, додава Арсовски, и ги поканува верниците на денот на чествувањето на Свети Трифун да дојдат на Светата Божествена Златоустова литургија, што ќе се служи во храмот Свети Великомаченик Ѓорги. Следуваат информациите од спортот. Боречкиот клуб Спартак го одржа годишното собрание на кое за нов председател беше избран Звонко Ѓоргиев. Клубот доби нови членови во управниот и надзорниот одбор. Звонко Ѓоргиев, стопанственик и поранешен борач, е избран за нов председател на управниот одбор на Боречкиот клуб Спартак. Тој доби едногласна поддршка од присутните на годишното собрание на клубот, што го свика иницијативен одбор составен од поранешни борачи, тренери и влюбеници во борењето. Предходно, досегашниот председател Јордан Димитров даде краток отчет за работата во изминатиот период, по што поднесе неотповиклива оставка. По изборот на функцијата, новиот председател Ѓоргиев се заблагодари на поддршката и вети заживување на Спартак и на борењето во Кочани, иако знаел во каква состојба тоа се наоѓа во моментот. Во разговор со понешниот председател ми наведе дека многу малку борачи има, дека скоро да нема борачи. Еве сега гледам, интерес има борачи поранешни, али треба да работиме заедно да створиме нешто. Ќе се сложам со господинот од Комари што напиша клубот пред распаѓање. Навистина му честитам за таа добра мисла, беше пред распаѓање, но ајде ние ќе се нафатиме да го дигнеме, да го кренеме на некакви нози. Бидејќи состојбите какви што се со сала, со останати работи, со борачи, ќе ги разговараме накнадно. Денес не можеме околу тоа да разговараме. Ѓоргиев најави дека наскоро ќе се одржи нов состанок на кој ќе се разговара за финансирањето на клубот, за враќањето на борачите и воопшто за подобрувањето на состојбата. Разговарав и со локална самоуправа, со градоначалникот, кој дава поддршка, со одредени средства кои се наведени во програмата преку Советот на општина Кочани. Ние ќе се бориме да известуваме што можеме и повеќе. Нормално ќе барат од нас резултати, за да можеме да добиеме повеќе средства. Се надеваме и на поддршка и од одредена група на стопанственици кои се заинтересирани, но за тоа потоа. Мандатот на председател е 4 години, така? Јас одма ќе ви дадам отчет на вас за година дена. Доколку нема резултат некаков Спартак, нема да дозволам да резултатите застануваат или се надевам дека ќе го мрднеме од мртва точка клубот. Председателот на Спартак ги предложи новите членови на управниот и на надзорниот одбор, кои добија поддршка од присутните на годишното собрание. Со тоа, покрај Ѓоргиев, во управата влегоа и Љупчо Стојанов, Игор Христов, Благој Јорданов, Ацо Стојановски, Орце Митров, Тоше Стојановски, Звонко Илиевски, Јордан Чојанев, Димче Нешев и Бобан Савев. Надзорниот одбор на Спартак го сочинуваат Владко Соколов, Димитар Ѓоргиев и Гоце Ангелов. Екипата на Унипап го победи градскиот ривал Торпедо во 14-тото коло од првенството во втората футсал лига. Во првиот пријателски контролен надпревар пак, женскиот фудбалски клуб Кочани на домашен терен го совлада тимот на Каменица Саса. Со резултатот 8:2 тимот на Унипап победи во градското дерби со Торпедо, што викендот се одигра во рамки на втората футсал лига. Како домакин на надпреварот, поискусната екипа во ниту еден момент не дозволи изненадувања и практично уште во првото полувреме ги обезбеди бодовите. Потврдата за тоа кој ќе биде победникот можеше да се насети уште на самиот почеток, со оглед што веднаш по почетниот удар од центарот во првата минута Унипап дојде во водство.
И наместо да се соземат од шокот, фудбалерите на Торпедо повеќе внимаваа на собствениот, наместо да напаѓаат кон противничкиот гол. Ваквата игра не им донесе резултат, туку напротив, до крајот на првиот дел имаа 5 примени голови, а токму пред истекот на последната минута постигнаа еден погодок и успеа да го намалат високото водство на противникот. Во второто полувреме, наместо пресврат, се продолжи со слична игра, што им овозможи на играчите на Унипап да постигнат уште 3 гола, со што направија недостижна разлика. Нивните противници ја спасуваа честа со уште еден постигнат гол пред крајот на надпреварот, но тоа беше мала утеха за убедливиот пораз. Екипата на ЖФК Кочани викендов го одигра првиот пријателски контролен надпревар во рамки на подготовките пред пролетниот дел на првенството во првата фудбалска лига за жени. Нашиот прволигаш за противник го имаше младиот и неискусен тим на Каменица Саса, кој го совлада со 3:0. Иако играчки ослабени, домакинките покажаа добра и сигурна игра, посебно во нападите, што на крајот им го донесе и успехот. Инаку првото полувреме заврши без голови, а трите погодоци дојдоа во вториот дел, при што Стојчева постигна 2, а Ѓоргиева 1 гол. Иако за викендов беше закажан пријателски надпревар и меѓу екипите на Осогово и Тиквиш, истиот беше одложен. Почитувани, тоа беше се што ви подготвивме за ова понеделничко издание на вестите на Канал 8. Ви посакуваме пријатна вечер. Довидување.